Mbeturinat, rrugët, qentë endacakë dhe papastërtia janë disa nga kërkesat që kanë qytetarët e Kërçovës, të cilët presin t'i realizojë kryetari i ri i kësaj komune, Aleksandar Jovanovski. За Кичево? Да. Прво, кучињата, депонијана и тој патот кај болницата да се направит. Да ги видит луѓето, да ги слушнет што сакат. Оти ја како единка сакам многу работи, али прво, прво, прво е да ги средит аномалиите. Се знаат кои се тие. Ѓубрето со комуналец да средит работата. Тие ги тераат на работа, тие не вадат, а земат пари. Тоа да го среди, тоа е второ, така? И третото е да работи за сите, а не за еден. Како што гледаш од старото раководство, реката е во депонија, цел град е во депонија, се надеваме и знаеме дека новиот градоначалник сето што остана од претходниот ќе го среди како што треба. Мислам дека треба повеќе да се отвори за економијата да се раздвижи. Фала ви многу. Не за кучиња и тоа, тоа не е битно, него народот да има работа и да се врати од странство. Мислам дека сите ветуваат, ништо не прават. Пари сакат, луѓе сакат, работа, не. Кој сака да работи во оваа држава? Никој. Сите сакаат да земат пари, па ништо. Депонијата, улиците, да поправит, малу, да видат и селава, не се очистени, а од кај што се крајот кај мене, никој ни дупка нема тапнато, ни трнче нема пресечено. Gjatë fushatës parazgjedhore, kryetari i sapozgjedhur i kësaj komune premtoi zgjidhjen e problemit me mbeturinat, problemin me qentë endacakë dhe dislokimin e deponisë nga qyteti i Kërçovës.